Жителите на село Караслари во последниот период се соочуваат со голем и сериозен проблем. Немаат вода за пиење, ниту за извршување на нивните секојдневни обврски. Тие бараат од надлежните институции итно решавање на оваа ситуација. После сведочењата на жителите на ова село, како и одговорот на градоначалникот на општина Велес Саце Коцевски за подетално представување на решението, разговаравме со директорот на ЈКП Дервен, Тони Јовиќ. Имаме уште една бушотина, што се користеше оваа бушотина за вода за полевање во фабриката во Маркар. Сега под хитно мораме да активираме, најпрвин се извршени анализи, физичко-хемиски, бактериолошки. У текот на следната недела ќе се монтира системот за хлорирање и овие анализи и спрема нашите резултати во лабораторијата во фабриката за преработка на вода и во Заводот за здравствена заштита исполнуваат, значи, правилникот за безбедност на вода за пиење. И ние би го приклучиле, би го активирале овој систем некаде, значи, од 12 до 14 часа да се користи како вода за пиење за селскиот систем. Директорот Јовиќ вели дека прават напори во најбрз можен рок да може да се измонтира овој систем и да се изврши приклучок од истата линија за резервоарот. Големи резервоари, резервоарски простор, така да селскиот водовод имаме 200 метри кубни, за Маркарт имаме околу 350 метри кубни вода. Но, како што реков претходно, се трошат енормни количини на вода, што еве еден апел да кажеме до граѓаниве, до населението во Каласвари, за да трошат стварно спрема своите потреби, за да има вода за секого таму. Како што вели господинот Јовиќ, моментално во село Караслари има околу 70 водомери, но недостасуваат уште 50. Сметаме дека тие се тие корисници што трошат големи количини на вода. Така да, у наредниот период, што побрзо добиеме дозвола, добиеме за да можеме да набавиме водомери, ќе ги измонтираме во село Каласари за да проблемот биде разрешен.